Професионален 25-годишен војник почина на клиниката за интензивна нега Карил откако во доцните вечерни часови бил донесен во бессознание. На војникот за време на вежбата марш за долго растојание му се слошило пошто паднал во бессознание на крајот на изведување на последната дисциплина. Од генерал штабот информираат дека се запазени сите безбедносни и здравствени протоколи при тренинзите и обуките на војниците. Веднаш согласно протоколите и елаборатот е упатен до најблиското место, односно најблиската здравствена установа, што во моментот е Неготино, здравствениот дом во Неготино, од каде е упатен во болницата во Кавадарци, каде што има преглед од специјалисти на повисоко рамниште, анестезиолог и невролог, и со специјално возило за прва помош е упатен до клиниката Карил во Скопје. Насоки за понатамошна постапка и утврдување на околностите под кои настанал несреќниот случај во текот на ноќните часови се дадени од страна на јавен обвинител кој ќе ја води понатамошната истражна постапка. Обдукцијата пак треба да покаже која е причината за смртта на младото момче. Професорот од Воена академија Оливер Андонов појаснува дека пријавувањето за специјални единици е доброволно, но претходно тие се дел од други армиски единици за да бидат физички и психички подготвени. Се работи за специјални обуки кои подразбираат и редовни и детални здравствени прегледи. Специјални единици бараат посебни психофизички напори за нивните припадници. Потоа, бидејќи се утврдува дека физичките способности се борят, има и физички тест, следното ниво на тестирање е квалификационото логорување, односно тестовите кои се однесуваат на однесување во природа, односно во приближно, така да се изразам со еден војнички термин, борбени услови. Андонов објаснува дека специјалниот тренинг марш по кој се случи овој трагичен настан е направен во подоцните попладневни часови поради топлото време. Од генерал штабот информира дека војникот кој го отпочнал 24-дневниот селективен курс бил во добра здравствена состојба и одлична физичка подготвеност.